Dobro večer. Nedela 22 časa od vreme za emisija vo Centar na YouTube. Ja sam vas u Kevto počinio gledati, a vijeste na vistinskoto mjesto. Zašto? Bidike u naredite 80-85 minuti i vi jas ime pravo da znajme vistinata. 1 čas i 25-26 minuti. Taman da počne futbolskiot nadperor, да заврши и да имате време да погледнете емисијата во Центар. Тема на вечерашната емисија е како Мали Вучич влезе во Илинденска безброј, Илинденска број 2. Одредена политичка анализа, како Христијан Мицковски ги помина сите сцили и харебди, сите премрежја, успеа да маневрира, успеа да ги совлада или да пактира со своите противници, своите пријатели, со своите непријатели, дој начело на ВМРО-ДПМН, дој начело на македонската влада. 1 час и 26 минути, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Добро вечер за Оливер Андонов. Добро вечер, благодарам на поканата. Во неделата Христијан Мицковски е избран за нов премиер на Република Македонија, значи некаде пред 7 дена. Со среќа никаму. Вие да бевте министр, понеделникот кога смене, значи еден ден 24 часа, така што и ако разговаравме, ако бевме договорено кој министер интервју, ке требаше како екс-министр да бе представо. И сега како екс-министр. Како екс-министр. Еднаш екс-министр. Секогаш екс-министр, така. Еднаш министр, секогаш министр, нели? Како победи Мицковски? Со специјална операција. Е, како е? Па добро, специјален човек. Како вика, историски победи тој има најдобара и така надолу, значи дека е специјален човек, победил со специјална операција. Господин Евтов, се сеќавате на наше интервју 2019 година после председателските избори? Тоа е еден месец после председателски избори. Така. Кога ме прашавте дали победи ВМРО, така? Дали имаме председател? Кога реков дека не. Господин Андонов, морам да поясна. Ајде. Значи, вие тога сте координатор на сите комисии. Така е, на ВМРО-ДПМНЕ, партиски комисии на ВМРО-ДПМНЕ. А јас сум директор и главен и одговорен уредник на телевизија Алфа. И тоа што е кажано во тој интервју оди на телевизија Алфа. Така е. И ше има посебна тежина, бидејќи тоа се размислување во стомакот на ВМРО-ДПМНЕ. Многу ми не го имат заборавенато. Верувам дека е така, дека сте потполно во право, добро е што подсетивте на тоа. Затоа, подсетив и да објаснев дека вие сте биле внатре. Како и вие делумно, од новинарски аспект, медиумски аспект. Не сум бил, јас сум водел некоја моја политика, каде што сум сметал дека ерго омнес е многу штетно име, многу штетно решение. Гледам сега на ТВ24 се кара и Мицковски обяснуваше двојната формула. Двојната формула беше прифатена од СДСМ, од Киро Глигоров, така натаму, тоа траеше се до ерго омнесот на Зоран Заев. Вклучително до она име за меѓународна употреба Република Македонија во заграда Скопје, кој подоцна е напуштено и после она судење во Хашкиот суд. Така. Токму врз база на време, слободно, ајде да се вратиме. Да се вратиме токму. Ве прашувам дали победивте на изборите? Така, и јас реков дека не победивме, дека изгубивме. Мислам дека тука почна прекршувањето на моментот кога Оливер Андонов, како дел од ВМРО-ДПМНЕ, како член на ВМРО-ДПМНЕ, како координатор на комисиите, почна да оди спротивно на политиките кои Мицковски ги имаше од тој период. Но имате заладени односи еден подолг временски период. Па имавме, токму, тие не беа, значи, тоа не се личностни работи, тоа се политички работи, во кои не сме се согласили во определени состојби. Е, сега... Тоа сме го објаснили во еден од претходните разговори и интервјуа, дека јас првата средба со Христијан Мицковски имам со преко ваша асистенција, значи, земете и првата средба имаме на машинскиот факултет, која сакајќи да не импресионира, го отвараше кабинетот на Кочан-Гюшев. Така. Е, сега, ова зашто го кажав? За да се подсетиме на тоа дека Оливер Андонов и тогаш, и сега како дел од фракцијата во ВМРО-ДПМНЕ, има конзистентни ставови. Тие конзистентни ставови се зборување на вистината. Првенствено на тоа се темелат. Колку да некој сака да каже дека во политиката не постои вистина и дека политиката се темели на лага. Тоа е проблем кој ни се наметна нам како на граѓани, првенствено од политичките лидерства. Господин Андонов, зошто го зборувам ова? Ајде да не ја шириме. Имаме еден саат, да не ја шириме. Ако може ова во две реченици уште да го објаснам. Затоа што го зборувам ова, затоа што и тогаш, кога кажав кај вас во интервјуто дека ги изгубивме претседателските избори, мене ми беше забележано од страна на Мицковски дека сум имал лошо интервју во кое не сум кажал тоа што сум требал да кажам. Дека сме ги добили изборите. Потполно
Слична состојба имав и тука дефинитивно се разидовме со Мицкоски по однос на поимањето на политиката, кога Александар Николовски лажеше за улогата на ВМРО-ДПМН во однос на преговарачката рамка и влијанието на политиката на ВМРО-ДПМН врз дипломатијата на Чешка и Словачка. Добро, оке, тоа го дефиниравме. Так. Вие сте единствен и еден од редките од ВМРО-НП, партијата на Любчо Георгиевски, кој не дојде на висока функција, освен тие еден ден како министр за внатрешни работи, на висока функција во МРО-ДПМН, во мандат на Никола Гриевски, сега во мандат на Христијан Мицкоски. Гледате, Весна Јанаска беше прв човек на ВМРО-НП и сега е министр за образование. Па и Мицкоски е премиер, а Любчо Георгиевски вели дека дел од неговите соработници го информирале дека бил во општинска организација во Карпаш. Не беше категоричен, во наводници не беше сигурен, но ја остави отворена таа можност. ВМРО-НП ви доѓа ко Спарта во рамки на тој грчки свет кој ги дава функционерите, кој ги дава луѓето кои доаѓаат на власт во ВМРО-ДПМН на Никола Гриевски, а и сега во ВМРО на Христијан Мицкоски. ВМРО-НП, да не се враќаме многу наназад сега, ВМРО-НП се создаде како резултат на една изворна политика на ВМРО, која во еден период Никола Груевски ја потполно измени. Потоа, поради лошата политика внатре во ВМРО Народна партија, партијата се расло и се распадна, делот, луѓето се вратија во ВМРО ДПМН, но точно е дека, како и во секоја политичка структура, постоја групацији, да не кажам, политички кланови, и тоа е политичкиот клан од кој, од кој Мицкоски произлезе сега. Знаете ли зашто ве прашам? ВМРО, по мене, многу по-паметно ги води процесите од СДСМ. Смената на Груевски со Любчо Георгиевски, смената на Груевски со Христијан Мицкоски и ова што сега се случува. Кога излага Любчо Георгиевски, го вади целиот багаж кој можеше да биде товар за Никола Груевски, ја прави ВМРО-НП, ги изима сите свои соработници кои беа проскрибирани од СДСМ тој период 98-2002 година, има Никола Груевски чиста партија. Гордан Енкуласка, Милија Накиевски, никој не знае за нив, Зоран Ставревски, никој не знае за нив, знаеше. Знаевме, Ставревски беше вице-говернер во Народна банка во време на СДСМ, подоцна беше даден на располагање од Любе Трпевски на Борис Томенов и на Никола Груевски заедно со Каргов. Меѓутоа, никој посериозно не се занимаваше со нивниот политички бекграунд. И политички бекграунд. И еве сега, затоа ви го поставам тоа прашање. Вас, па Филип Петровски, па она мериот структура, се прават две структури. Едната е мериот структура, кај што Сашо Мелков ги взима еден дел на луѓето кои се незадоволни, или кои би му сметале на Христијан Мицкоски, имате ова инфомакс структура. И вас ве стават или во мериот, или во инфомакс структурата, и му е чистите партијата на Христијан Мицкоски. По една или по две години, следејќи го примерот на Никола Груевски, тој ќе се одбери од тие структури што му одговара и може да се врати назад. Евака сега, прво, тоа е многу сериозен прашање и процеси сакам да го објасниме. Се е вака. Прво морам да расчистам на почетокот дека никако фракција во ВМРО-ДПМН не сме ни дел од мериот структурата, нити така наречената инфомакс, како што вели. Не, не сте, но се појавувате, немате ние место. Не се појавува, немаме место, добро, немаме медиум. Каде? Јас кај вас доаѓаме и ама господин Донов, вите, и тоа е модел. И понекогаш на ТВ24. И тоа е модел. Ке ви ги пресечат можностите да се појавувате било каде, ке ве стационираат во инфомакс. Но тоа е, тамо ќе се стационира и моделот на враќање на Никола Груевски, нели? Артан Груби, Миле Зечевиќ и така натаму. Па ќе се напре одредена приказна кој што беше фокус ВМРО под контрола на Мицкоски, ВМРО под контрола на Груевски и ќе се испрофаниса, ќе се проскрибира. Да, ама тоа е приказката, процес, нели, за јавноста која треба да излезе. Добро. Тоа е делот кој се води како пропаганда, да кажем. Па добро, со Любчо Георгиевски расколо со Никола Груевски, кој гледно бил она процес кој требало да се презентира во јавноста. Точно. Но потоа, како што рековте, после извесен период Никола Груевски ги враќаше сите внатре за да ја окрупни ВМРО. Овој ќе ги врати. И да ја зас. Овој ќе ги врати побрзо. Мицкоски ќе ги врати побрзо. Мицкоски уште сега има недостиг од луѓе. Па видите, он што ми ја става Весна Јаневска. Што не, не става, е проблемот Весна Јаневска. Весна Јаневска беше претседател на комисија за образование, така да Весна, логички беше. Што ќе спомнам Весна Јаневска. Па Весна Јаневска заедно со за структурата. Заедно со Александар Николовски, заедно со Иван Стојлукович без разлика нели на политичките пресметки, анализи, врзување со Белград, со Русија, така натаму. Говорам за чист политички памет, Александар Николовски, Весна Јаневска и Иван Стојлукович доминират
во кадровската структура на ВМРО ДПМ, не во, во овој состав сега. Доминират поради нивните, ај ќе се изразам така пежоративно, нивните луѓе, кои го обкружуваат Мицкоски. Па не само нивните луѓе. Тоа е истата групација, бидејќи Мицкоски произлезе од таа групација. Е сега, политички. Политички. Мицкоски од ВМРО ДПМ произлегува. Да, но политички, тоа е Мартин... ја не можам да... Не можам да ја направам точната структура, ВМРОвска структура на Мицкоски. Зошто? Затоа што ние сега немаме... Знаете зашто не можете? Тоа сакам да го образложам. Затоа што ние немаме видлива ВМРОвска структура. Ама немате, пошто тоа е структура на Сашо Мјалков. Имам... Вите, ама вие тука ја грешите. Еве, гледам тамо новија подкасти што се појавувате, па анализирате по 2 сати, по 3 сати. Па тука шо ќе ви падне на памет, шведска маса зимате, уфрлувате, правите така. Гледате дека е Мицкоски, од часовникот кој е купен 2014 година, па се понатамо, па клучна е 2014 година. Па 2014... Не гледате клучна е, па кој е прај кадровската база 2014? 2014 со Протугир е направена кадровската Протугир база и Мјалков. И Сашо Мјалков. Да. Ја не можам да речам дека... Затоа ја создадува мери од коалицијата. Јас не можам да речам дека он сарадник на некоја служба. Не знам, немам информација. Но тој е сарадник, но тој е сарадник на Сашо Мјалков. Еве, тоа некоја формулација би можел да употребува. Нема потреба да употребувате таква формулација. Прво, доаѓањето на Мицкоски на чело на ВМРО ДПМН беше улогата на Сашо. Аман Донов. Цело време, јас учествувам во тој... Вие сте били заменик министр, се били еден ден, но сте били министр, значи се били дел на безбедност и структура во еден клучен период, кој ВМРО транзитира од власт во опозиција, која не сака да ја предаде со настаните на 27 април. Но, па 20.000 прислушкувани разговори има. Значи човек или луѓе, нема се извинувам, поентата ми е друга. Човек или луѓе кои снима 20.000 луѓе кои сакат бизнис политички секако да ги контролираат, ќе дозволат наследникот на Груевски кој дојде на чело на ВМРО да не биде контролиран. Тоа секако во право сте за тоа, но јас сакам да го опишам најсериозната операција што е направена до паѓањето на Груевски 2017 година. А тоа е доаѓање на Хезен. Дека е направено без сериозна безбедносна, политичка, кадровска, секаква друга. Не, тоа е правено, тоа е правено и порано, да. Тоа сте потполно право од 2014-та, веројатно е проценето дека ќе се оди во опозиција и се спремани работите. Самиот Мицкоски споменува 2014 година, кога вели дека тој некој прво, тој почнува да игра на берзата. Па знаете како, не, тоа, да, јас еднаш го напишав во тоа во подкастот на Светла Телевизија. Да, јас еднаш го напишав тоа во една колумна и реков ставањето на лидерствата во ВМРО ДПМ на некој прво ќе се компромитираат и корумпираат, па ќе се стават на чело на партијата, е сериозен проблем. Имате акции на име и акции на доносител. Точно. Во македонското законодавство со банки, со акционери и така натаму, во еден период се укина акција на доносител. Акција на доносител, тоа значи дека да не се знае кој е имателот на акциите, вие доаѓате на собрание или на управа. Јас имам толку акции. Јас имам толку. Така. А вие не знаете кој е точниот собственик на тие акции. Така. Така што вие на берза може да играте у своје име. Можете и во туѓо име. Да или да бидете да играч. Или да игра некој во ваше име. Во име на доносител. Е, да речеме така. И тоа почна 2013-14, гледате, таа е клучна година кога ќе почнете да барате за некој нешто, барете од 2014. Не, од 2011 треба да се бара. 2011 се прекршија работите и мислам дека тогаш ВМРО ДПМ стана свесно дека ќе треба да заминува во опозиција и според купи мене, простор. Според мене проектот Христијан Мицкоски 2014. Не зборам јас за Христијан Мицкоски во моментов. Јас зборувам за прекршителниот момент после неприфаќањето на се она што треба. Иако после ова интервју, јас очекувам тие се власт сега. Добро. Ги имат сите полуги на власт, тоа гледа МВР, ги викат од годишен одмор да ги сменат од функциите. Кажа што велат, видите, вие може да тужите по 2 години, 3 да добиете и да ве вратат на позицијата. Ама тоа е приказката и на СДС таква беше. Не знам зошто тоа се прави ствар, на вистина нема да разберам. При тоа, главниот проблем на ВМРО не се кадрите на СДС, туку се неговите кадри. Од времето на Сашо имате растур систем сега во МВР. Кај што не се знае кој со кого во безбедностните структури. И ВМРО никош не може да направи таков во наводници режим и систем како што имаше направено ВМРО во време на Сашо, во време на Сашо Мјалков. Не може да се направи затоа што секој има судир на разни групации. Апсолутно. Значи сега да се влезе во безбедносниот систем на
на Македонија и да се почне да се работи таму, има две можности само. Или да влезе човек кој ќе биде, како да кажам, без емоции кон било која структура таму и ќе бара професионализам, или да влезе човек кој ќе биде компромисер и ќе ги прима сите тие да структури. Расчисти. Мицковски мора да расчисти со таа МОК независна филм групација, застава филмка. Знаете, постојано не прашува... Вие добро знаете дека таа групација која вие ја нарекувате завиша филм е едно е всушност основата која ме рушеше мене. И личностно... Првиот човек на таа завиша филм групација, или застава филм групација, пред една недела, пред 10 дена, преко еден лажен профил, објавува карикатура како со клоца го клоцат или го бркат Макрон од територијата на Африка. А тој важеше секој за исклучително близок. Да, до французите. Дуи продаваш информации кај нив така. Тоа не знам, но Стево Пендаровски знам дека во едно телевизиско интервју вели дека му се обратил на Еманел Макрон со прашањето дали знаете што прави вашиот амбасадор и вашата амбасада, со кого се работува, со кого пие кафе во Република Македонија. Се имате карикатура која објавува првиот човек на завиша филм групацијата на еден од своите лажни профили, како со клоца во задникот го бркат Макрон од Африка, што е доста сигнификантно. Не е сигнификантно, тоа е ментален склоп васко. Знаете, господин Евтов, тоа имате ментален склоп на луѓе кои, кога го гледа својот само интерес, личен, а личниот интерес не им се... Или крај. Или спасот од крај. Или спасот од крај. Спасот од крај. Но спаѓа во личен интерес, не би, преживување. Ова не беше на Спасов ден објавено, беше неколку дена, после... Да, после Спасов ден. После Спасов ден. Беше, но... Пред духот беше. Тука го бара Спасот. Затоа им беше клучно. Тоа е ментален склоп. И тие луѓе се подготвени и спремни да се работуваат со секоја служба на светот. Не зборам за околината, на светот, на сите да им продадат, од сите да купат и да препродадат, само и само за да преживеат и да имаат доволно елементи за преживување. Дури да одработат за некој друг. Така што сега некој би требало, например, да го праша, бидејќи делот, луѓето на таа групација се уште се водат како председатели на Комисија за безбедност и Комисија за одбрана во ВМРО-ДПМНЕ. И некој би требало сериозно, сега да го праша Мицковски или Мицковски да појде да си ги праша што сакавте да кажете на овој начин. Бидејќи како и да свртите, нам французите ни се партнери. Имаме француски предлог. А имаме француски формално, предлог. Формално, правно, француски предлог. За кого предлог? Се одработува е прашање. Францускиот предлог го има тој назив за Франција да мора да се или да се врати назад, да го анулира ветото што го имаше ставено. Тоа е 2019 година, па падот на владата. Па да го ревидира како носечка држава во Европската својата, унија, својата позиција и политика кон Македонија. Кај што во една и пол година Франција од француско вето или две години ви се јавува како подносител на француски предлог. Вите, Франција која е една од суперсилите, нуклеарна сила, така. Или бидејќи нас не оценуваат, од нас нешто постојано. Ние мора водечка да прави... држава во Европска унија. Водечка држава во Европа, единствена која може заедно со Велика Британија да парира на воен план. На Руската федерација, зборам од овие европски држави, Франција прави салто мортале. И во две години од француско вето станува француски предлог. И сега со таа Франција, која го крепеше преку завиша филм ВМРО, ДПМНЕ, барам една или две години, во оној период кога Франција беше на позиција француско вето, и ВМРО требаше да биде наша... Да го искористи тоа. И ВМРО да биде искористен. Како да, центар, това, како шпицен играч во да процесот. Треба да го гледате и во однос на геополитичкиот контекст на Балканот, бидејќи тука се судираат многу интереси. Вие имате судир на маса интереси тука на Балканот. Како, например, ако зборуваме за таа улога на французите, како ќе ставиме улогата на Велика Британија тука? Вите, каде улогата снимам, на Германија? Ние снимаме четврток. Така. Снимаме четврток. Вчера или завчера? Јас се читав вчера. Таа фейсбук објава на Никола Груевски, а може да беше вчера или завчера, значи вторник... Вчера или... беше објавена, мисля, вчера објавена. Кај што призима текст од Офнет, ако не се лажам... Од Офнет во врска со... Се работи за Чарлс Гарет... Гарет, и неговата беше... улога во Македонија. Во Пучот или Ошарената револуција во, воопшто, во Македонија. И сега се поставува прашањето, зошто токму сега, на еден или два дена по изборот на владата на Христијан Мицковски, Груевски објавува некаков текст. Кој текст кој сум го читал пред половина една година, не од тој автор кој сега беше така. Цитиран или споделен, туку од некој со сама друга. Всушност, Груевски сакаше да каже дека тој е избран со помош на британците,
Тој е рушен со помош на британците. Мицковски е избран со помош на британците, ќе биде рушен со помош на британците. Две клучни работи. Прашањето е зошто избран и зошто ќе биде рушен? И втората работа. Како спомнавме, 2014-та? Да. Зошто 2024-та не била клучна за некои процеси за следниве две години? Ќе бидат клучни. Така? Да, ќе бидат клучни. Ова, јас го сваќам, исклучиво како подготовка за заштита од рушењето на владата на Мицковски, ако не успее, односно не ги реализира обврските кои ги презел, поради кое е донесен на власт. Така да кажа. Ајде, значи, Мицковски избран во неделата, но во неделата кога се појавува во кравата портокалова, која треба нели символика треба да биде, нели? Која треба да биде символика на портокаловата континуитет. Прво е портокалова револуција во Украина, па Никола Груевски со портокалова боја нели ребрандирање така, на ВМРО 2006-та. Па има првиот ден, односно ден после изборот, тоа е понеделникот интервју на ТВ24. Така. И ние на тој интервју го видовме вистинскиот Христијан Мицковски. Ако некој го нема видено Христијан Мицковски, бидејќи не може да го види, но ние интервјуа на Канал 5, посебно на телевизија Алфа интервјуата, каде што освен како спие навечер и како прави овес на кашта на шабаљање, све видовме за Христијан Мицковски, нели? Се го видовме вистинско светло. Малку да лажуцка, малку да се кара и да биде агресивен и арогантен на секое прашање што не му се допаѓа. Тоа е. Не, таму можам друг заклучок да дадам. Покрај сето тоа, друг еден заклучок да дадам, тоа е вие мене како новинар можете ме прашате што сакате, јас ќе ви одговорам тоа што јас сакам. Добро, тоа е една ароганција. Тоа се случи, тоа е да, ќе се согласам со вас, има дел од ароганција тука, но има дел и од неподготвеност за соочување со вистината. Не, господине Андоновите, тоа е класичен модел на Александар Вучич. Да, тоа се согласувам. Да. Ама, што мислите, Александр Вучич е подготвен за соочување со вистината? Не се работи само за соочување. Тие луѓе не сакат да одговарат на прашање. Бидејќи на прашање кое не им е пријатно? Не. Поставување на прашање, значи психолошки, ако седнеме да анализираме, нели, бидејќи секој интервју е 90-95% психологија. Секој интервју. Тоа вие подобро од мене треба да го знаете, вие сте сепак новинари. Значи секој интервју е психологија. Кога вие не сакате, кога имате соговорник кој не сака да одговара на прашање, тој прашањето ги доживува како недоверба во тоа што го говори и тоа што го работи. Па таму во тој интервју имаше 10 пати. Треба да ме подржите. Он има потреба да е подржан, да е сакан, да му се верува. Лете, он е сега инфлуенсер. 15-10 тилјади лајка, луѓето го сакат. Значи тој копнееше за таа таа љубов. Како и најголем дел, како најголем дел од ВМРовските гласачи, тие кои ги погалите малку. Па тие се срекни, тие скокат од среќа. Значи тие имат потреба од љубов, од сакање и потреба да бидат вредносно. Морам да ви укажам на една работа, тука дозволете. Ајде. Значи ние ги анализирам гласачите на ВМРО, значи анализираме Мицковски како функционираше и на самото интервју, за мене тоа не беше изненадување. Јас мислам дека еднаш ви имам... Тој е вистински Мицковски. Да, јас еднаш мислам дека ви имам кажувано за тоа, дека јас сум тестирал потребата од тоа да секогаш биде во право. И мислам дека тоа скапо ќе го чини. Тоа ќе биде еден од моментите кој ќе го плати скапо. Добро, кој влезе во Бихач? Овој кој влезе на Елинска? Само да ви докажам. Значи, јас сум го тестирал го тоа. Секогаш кога сум уверал, не си во право за тоа. Се каравте? Не се каравме. Гледаш, не беше спремен за кавга, затоа што ако влезете во кавга со мене, ќе се докажуваме аргументи, ќе може да ја инициираме. Тој гледаше во мобилен телефон. Тој или се гледаше во мобилен телефон да се направи непријатна состојба. Или во ни саатот гледаше. И потоа две недели нема комуникација. Колку ви чини саатот? Мислам дека е 50 на евра со вредност. Не може премиер да ви тоа одбавам. Па нема шанса да ви тоа. Така е во право. 60-65, така, 60-65, тука е отприлика. У илјадарки? У илјадарки, да. Со 65, со 3 нули. Со 3 нули. Значи, сакам да укажам на нешто друго. А во имот недес? Нема да одам на тривиалностите колку што чини и дали некого прави повреден часовникот. Или може би вас са котове прави повреден или дебелината на новчаникот, на хартиите во новчаникот што ги имате. Купен е 2014, така пишува во имотниот лист. Па во имотниот лист, да.
Да. Била ме клучна 2014-та, ви не ми верувате. Можно е до тоа да се дошло до пари, нели? Не, не, јас ви верувам, господин Нефтов, не се сомневам во вашите анализи и сознание. Тоа беше добра година. Убо време беше, дури кај сите родија. Дури се победи. Немаше на избори. Да, тоа се победи, тоа беа оние врзани избори, кога Зоран Заев во 19:01 часот не ги призна резултатите и се влезе во еден долг процес на неигнорирање кој заврши. Па почна со бомбите, бомбите, шарена револуција. Студентските протести. Пленумот на Гордана. На Билјана Ванковска и на Гордана Силјановска. Ете сега председател станува. Така што работите кои ги поврзите... Ке дојдеме кратко до тоа, само да го завршам ова. Се е тоа поврзано. Само него, само него го нема. А се него го има. Го има ли? Па, сега зависи за кој збориме. Оној што седеше на Бихачка порано или оној што е во Будимпешта. Зависи за кој го зборуваме. Ај сега да ве прашам прво, кој влезе во Илинденска не без број, туку број 2? Кој влезе во Илинденска број 2? Дали Мали Вучич, дали Мали Бца или Мали Грујо? Комбинација. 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 Нашо дете, кој зима од се, кој шведска, значи тоа е шведска маса всушност, нели? Ние ќе имаме сериозен проблем во тој дел. Зошто би имале? Да, ќе имаме, за да... Тешко е за луѓето, вие може да се потрудите да ја разберете политиката и ја разбирате. Значи, вие може да гледате однапред, да кажеме. Можем и јас тоа да го правиме, ние како фракција тоа да го гледаме однапред. Но ние имаме... гледаме однапред. Немаше да кажуваме дека нема да победи Мицкоски, да го победи Мицкоски, сите прогнозира дека нема знаете, да победи, Нефтов, дека никош премиер нема да стане и човекот премиер стана во неделата. Немавме некои информации кои очигледно некој друг стоеше за тие информации и некој се согласи да ова неспособна власт на СДС замине. Ама не, додуше да ви кажам и фала Богу што замине, бидејќи не беше способна ништо да направи. Но клучното кое ме интересира во моментот, тој кој дозволи Христијан Мицкоски да стане премиер, што договори со него? Јас тоа не го очекувам од Мицкоски господин, да го слушнам и јавно господин, да каже договорено е тоа да се испорачи. Но очигледно е договорено и очигледно се тешот ке се плати. Ако Джим или Джеймс Обрајен, вториот човек на Стеда Пак, во две интервјуа, нас како граѓани гласачи во Република Македонија, њупати порака дека не треба да гласаме за човек пред да ни каже што планира за францускиот предлог, што планира со клучните работи во Република Македонија, а таа меѓународна заедница не си ја почитува препораката која не дава нас ко граѓани на Република Македонија. Туку дозволи на некои други... Без да им каже или им кажал како ќе реши францускиот предлог и како ќе реши сите прашања за кои викаше дека додека е жив, никогаш нема да ги прифати. Јас многу го кажав пред многу. Прашање е што тој се обврзал пред нив. Значи, пред токму тие кои тврдеја дека треба да ни каже како мисли да ги решава работите. Ја насно и реку, немојте да гласате, но... дека не ви каже. Па ја ни леди излезе на ТВ24, рече, така би сакала да го слушнам ставот на Мицкоски како ќе реши францускиот уставни тизмени. Но, што договориле со него дополнително, тоа треба да го видиме, и дали ќе имаме реприза на како носење, така и уривање од власт. Не Никола Гуревски. Како, да, како што и ме интересира многу, како ќе се одолжи кон оние кои му помогнаа да дојде на власт. А ние многу добро знаеме кој му помогна на власт да дојде, односно како се одвиваа процесите. Добро, затоа и ме прашавте вие, веројатно, дали имаме Мали Вучич у влада. Сивино Андонов, СДСМ ја предаде, тие беа неспособна власт, барем последните две години. Па дури и после оној преспански договор, Зоран Заев беше во еден страви. Беше Зоран Заев способна власт? Па добро, не можам да речам дека била способна власт, меѓутоа отвори некој процес. Демократски во делот на медиумите, меѓународна политика, па дури Александар Вучич преко нивните или преко неговите медиуми ја лансираше приказната дека тоа што било Будимпешта во времето на Слободан Милошевич да се руши Милошевич, дека тоа е Скопје и структурите во Скопје затоа ги прати своите поранишни кумови, соработници, да бидат најблиски соработници на Зоран Заев. Точно така. Затоа е оној човек кој подосна е крунски доказ во рушењето на, или крунски играч во рушењето на СЈО, беше тука, па направи телевизија во Томато продукција, кој што веројатно не може да биде дозволено без климање со глава на тие што го направија. Така. Тој систем на Томато продукција, така на тема. Затоа е кој се случи целата една сериозна операција. Се случи една сериозна операција во Република Македонија. Токму тоа и го констатиравме. Тоа беше операцијата за како да
победи Мицкоски и да биде премиер. Сега да сама ја предаде или ја продаде. Тоа сакав да го продаде власта. СДС на најбезобразен, најодвратен, да кажам, начин, прво, ја трошеше власта, гориваше системот и тоа малку законски систем во државата што постоеше, апсолутно. Гориваше, направи таков хаос што на крајот, што, сега не го оправдувам Ковачевски, а Македонија сам еден таков заклучок кој може би ќе звучи изненадувачки за гледачите, буквално ја продаде власт. И мислам дека тоа му беше излез. Андонов, па ние ќе видиме кој какви хаценди... Секи видиме што има. Кој имот има, то Црногорско приморие, овде, куки... Ама ќе видиме и во иднина за кратко време колку бизниси ќе излезат. Што ќе приват во имотните листи на жени, на швалерки, на... Ќе видиме што ќе излезе сега дополнително комши, во бизнисите. Комши. Тоа многу ме интересира и во бизнисите, што ќе излезе. Во времето, Пицел пак ќе продолжи да функционира. Во времето на старото СДСМ беа главни возачите. На БЦ, на Бучко и така натаму. Ќе видиме сега во СДСМ дали ќе се возачите, или ќе се комшиите, или ќе се комшиките, или... Во ова време на СДС, за мене, знаете што е... Како волен или баби, тетки од Канада и од Америка. Не, да, ќе има такви, такви појави, но за мене е најбитно она што според мене треба Мицкоски да го направи во моментов, е да го реши Зоран Заев, ако не се добри, се сомнам дека не се партнери, мислам дека се партнери, и многу ме интересира дали ќе го реши Зоран Заев во однос на неколку клучни прашања. Едно од тие клучни прашања кои ќе го реши за криминал и корупција, со тоа ќе го решава и прашањето за тоа како е сменето името на државата. Тој не, Андонов, ако Мицкоски влезе во решавање на Зоран Заев, тогаш ќе го забрза процесот на стабилизирање на СДСМ, а процесот на стабилизирање на СДСМ е опасен за него. Е опасен за Христијан Мицкоски, бидејќи кога ќе стане СДСМ постабилизиран, толку ќе трае пократко мандатот или времето на власт на Христијан Мицкоски. Јас ќе зборувам не како политичар и како човек од ВМРО, туку ќе зборувам како граѓанин сега. Ова што ќе го кажам, значи буквално како граѓанин. На крајот од се, ние не можеме да летаме со едно крило. Мене не ме интересира СДС, јас не го сакам СДС да го направи, да биде успешен. Тие покажаа дека се неуспешни. Но, за стабилна држава и за влез во Европската Унија, односно континуирани брзи преговори и потик на ВМРО-ДПМНЕ да ги води преговорите во Европска Унија, му треба каква таква стабилна СДС. Не криминализирано СДС. Господин Донов, седно. Сега, може би сум идеалиста, ова што го кажу. Тоа се зато постоат две партии. Тоа постои Партизан и Црвена Звезда, затоа постоат. Инаку, знаете за што ќе дојде Динамо, Динамо Киев и Шахтјор од Донецк. Така, но знаете Динамо за што ќе дојде? Значи, ти мора дојде до ситуација до енормна моќ во ВМРО-ДПМНЕ, а долгорочно расплојување на СДС и создавање на некоја нова левичарска политичка структура. Па да, моќ во ВМРО не беше растурена ниту во периодот 2017-2024 година. СДСМ не успешно се обидуваше тоа да го прави. Меѓутоа не овие... сакаше да го направи. Па не беа си, не беа во кондиција тоа да го направи. Па како? Не, нема, тие го рушеа СЈО. Кој го рушеше СЈО? Вите, господин Андонов. Значи Никола Груевски покажа дека упад во ВМРО-ДПМНЕ може да се направи само со негова согласност. Тоа е факт. Никола Груевски има моќ во ВМРО-ДПМНЕ. Бидејќи една и пол година. Затоа и тврдев дека ако се сеќавате дека Никола Груевски одработе за Мицкоски, значи една есента. Една и пол година. Субидува сада само со помош на меѓународна заедница да го протуркаат францускиот предлог односно уставните измени во Република Македонија. Па дел од министрите, мислам Владо Мисајловски беше но на средба во американската амбасада. Да. Таму на таа средба беше и веројатно идниот генерален секретар. Јанушев беше, да. На владата Игор Јанушев. Па беа пратенички пракени 2-3 пати на студиски престои во Америка. Так. И не се обезбеди нова група на осумнина кои ќе застанат и ќе гласат за францускиот предлог. Значи, без Никола Груевски не може да се направи упад. Странците токму тоа го знаат. Со Груевски се пазара за осумината, со Груевски на она провалена седница. А сигурни ли сте вие дека само со Груевски ќе треба да се пазара за таа работа? А со кој? А нема, каде е Груевски? А каде ќе беше Груевски ако не се договара со него? Тоа е клучното прашање. Секако, на таа пара, но сега, на пара, и кај домакинот треба да се разговара. На таа заробена држава. На тоа газење, клоцање на демократија и на све во Република. Кај ќе беше ако немаше власт во ВМРО-ДПМНЕ, ако не мора да се пазарот со него?
ки беше на топол оброк три пати на ден. Сега да, ама, будем, ама и со домакинот? Каде, да каде заврши Јанша? Заврши во затвор. Каде бегаше Орбан, па веројатно вие како да, безбедносен експерт, ке треба се да ми кажете, во мандат од 2006 до 2017 година, колку време Орбан престојувал во Македонија? Многу често. Колку од парите на Орбан преку Народна банка, ајде да не речам се испрани, туку се се извентилирани, вратени назад? Ама јас имаме ли за истата работа зборувам, господин Нефтов. За истата работа зборуваме. Ако ние зборуваме за тоа, дали се зависеше од никола, не зависеше 100% се од никола, зависеше и од таму кај што е, и од интересите на Орбан зависеше. И сега се неговата одлука. И се кругот се затвори. И се замешуваат малце британци, многу малку американци во оваа фаза, значи многу малку американци. На територијата на Македонија и воопшто на Балканот сите ќе се замешаат. Па малце, дури и турците се замешуваат. Па малце Орбан, па малку повеќе Вучич. И се сите тие ќе сакаат да имаат свој удел во акционерското друштво ВМРО-ДПМНЕ на власт. Да, ама тоа е бизнис удел. И како, па добро, бизнис уделот го следи политичкото, го следи второ политичкото влијание. Така е. Безбедносно разузнавачко. Ќе биде безбедносно разузнавачкото влијание. И тука нема дилема. Секој ќе сака да има свои позиции во ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е еден од предизвиците со кои ќе треба да се справи Мицкоски. Да, он се справи со предизвици. Ниту еден протест не беше успешен во ВМРО-ДПМНЕ. Гледа, таму имаше маса на незадоволници. Да, каде е Илија Димовски? Два пати не го става на пратенички листи. Затоа нема никаква што Илија Димовски, кој 2017 година беше сериозен кандидат да биде лидер на ВМРО. Па дури после средба со... Тој застана против Мицкоски тогаш, јас имам разговарано тогаш со Илија Димовски. После средбата со Тодоров, тој се откажува од кандидатурата да трча. Не, претходно се откажа. Се откажа поради условите, бидејќи тогаш беше Мицкоски имаше предност веќе во кандидатурата. Гледате, Емил Димитриев, технички премиер, генерален секретар, брутално тргнат. Никаква реакција. Кире Миновски, министр за финанси, брутално тргнат. Никола Тодоров, нешто се обидува... Не сакам сите луѓе кои ги спомнав, се да ги ставите во иста екипа. Митко Јанчев, подпредседател, сега кандидат да биде министр на транспорт и врски, брутално тргнат. Не. Кој на тие луѓе им вели и ги спречува да се организират и да му направат внатрешен пуч на Христијан Мицкоски? Две адреси. Кој? Или е Будимпешта, или е Мериот. А Мериот може лиценца да било Будимпешта. Лиценците се многу интересна работа. Но, има и уште една работа. Лето, американците... Сега морам да го искоментирам, ова, дозволете ми. Тоа Мериот е американска фирма, нели? Да. А они се под американски санкции? И се на американска црна листа? Да. А сите видни нивни играчи ги сместуваат тамо. Е, какви се тие санкции? Каква е таа? Па самите се ја профанисуваат црната листа. Ама тоа е нивен проблем веќе. Ама не, не. А ние имаме проблем од тоа. Ние веќе имаме сериозен проблем. Ние имаме сериозен проблем. Со нивната и некапацитетност. Но јас сакам нешто друго да кажам. И непринципиелност. Еве ќе се надоврзам на тоа што зборувате за некапацитетност и непринципиелност. Инаку Емил Димитриев е еден од кандидатите да биде прв човек на Агенцијата за национална безбедност или АНБ популярната. А нека му е со среќа. Еден од кандидатите. Но... А мене ќе ми биде многу важно да видам дали досегашниот прв човек на Агенцијата за разузнавање, Ерол Муслиев, ако не остане на таа функција, барем бил во комбинација да остане на таа функција, бидејќи тогаш можеби ке знаеме. Не може да го сменат. Како оној историски законски не може да го променат. ВМРО и во моментов. Едино кога менуваат законот. ВМРО и законска промена на функционери. Нема се. Ама видите, па тоа агенцијата за разузнавање не е висечка работа, па да се мајтапат, таму има интереси на некои други. Значи таму нема да се реши работата исклучиво на ниво на ВМРО. Иако ќе се обидат. Како што ќе се обидат и многу од обкружувањето да влијаат врз решението. И тоа е последниот обид на она групација која вие нарекувате завиша филм, која се обидува да направи законска промена за да ги спои АНБ и АР во една точка. Ние го имаме Уставниот суд на Република Македонија, каде што мнозинството суди се припадници или блиски на СДСМ, на фракциите на СДСМ. Две кандидатки
на СДСМ, структура Бранко Царенковски, структура Зоран Заев се борат да ја заменат Добрила Кацарска. Добрила Кацарска еден месец пред изборот дава две информации во јавноста дека на незиниот приватен паркинг е најдена некој кревет, па таму е ставено нешто, тоа е асоциирало како напад на неа, па некој веројатно е нападнат во трговскиот центар, на еден од трговскиот центар во Република Македонија. И со односот е 5 према 4. Таму во МРО и нема освен еден или двајца кандидати. Се блокира Уставниот суд, не може да се избери председател. И се доаѓа до Соломонското решение на Дарко Костадиновски, кој бил човек кој во кабинетот на Ѓорги Иванов и кој имал битно влијание врз Ѓорги Иванов на 27 април 2018 да не се воведе вонредна состојба. И дали мислите дека тоа е улога на Завиша филм? Не, друго ви кажам. Кога една и пол година не може да направат пробив во пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, не може ли не сака да направат пробив во Белата палата и Христа Мицковски, тоа беше прашање на модел Уставен суд, како Мицковски, кој нема контролен пакет на процесите, да стане премиер. Само требаше да не дозволи некој да му се замеша во пратеничка група и да му се замеша во Бела палата. Дали му помогна Сашо Мелко, Грујевски, Вучич, Орбан, јас не знам, но тоа што гледна во Уставен суд, всушно се случи и на изборите во Република Македонија. Токму тоа сакав да ја завршам мислата во тој дел, му помогна многу структури, но интересно е што тие што можеа да му се вмешаат и што имаа капацитет да било што направат, немаа лична храброст да тргнат во таква работа. Гледа, како ги... Јас сум разговарал со повеќето од тие луѓе што вие ги споменавте пред малку, од ВМРО-ДПМН, и мојот заклучок е дека дури на некој од нив дури на тие функции на кои биле, не биле дораснати за тие функции, за да носат одлуки. Имате порпало од Димса Арсовски, имате афера 2020 година околу зборите, го нема Димса Арсовски. Значи, гледате, успеват... Не, нема долго време. Да, ма, ги нема тие луѓе, ги тргат тие луѓе, никаква реакција. Ни медиуми, ни тие нешто да се побунат, ни тие нешто да кажат или да направат, да се инсайдери, да дојат некој интервју. Да... Значи, таму некој, важи една друга приказка. Некој го поклопи процесот. Толку е веш Мицковски сам да го поклопи тој процес. Не. Кој му беа главните? Имаше ли советници кои беа перманентно? Тука 20... имаше советници од Унгарија постојано. Присутни. Од Унгарија? Да. Постојано присутни, имаше комуникации со делот Вучи, дури мислам и дека истата агенција која водеше избори на Вучич и сега локални избори, водеше и кај нас во партија изборите парламентарни ги водеше. Така што некој што вие велите, а ја затоа реков специјална операција во една од колумните напишав дека е тоа, ја водеа од надвор и ги покрија сите овие состојби кои се во ВМРО-ДПМНЕ. Но има една друга клучна работа која се појавува во ВМРО-ДПМНЕ. Сите луѓе кои се тргнати од видно поле на јавноста, всушност очекуваат нешто да добијат. И тоа си е еден модел на внатрешно политичко владење на ВМРО-ДПМНЕ, кога како фракција зборувавме за тоа дека треба демократизација, толку мислевме и на тоа да се смени тој модел, затоа што ако искрено зборуваше Мицковски дека не клиентелизам и наплаќање во политиката треба да се воведе, вие тогаш треба да имате луѓе кои се слободно мислички. Ние имаме сериозен проблем со тоа во ВМРО-ДПМНЕ. Сега фали само уште класната да излези на некој интервју и да рече... Па, може ми, затоа... Не, ке излезе за неколку месеци, ке излезе. И да рече дека Мицковски, исто како Тито што му рекол не на Сталин, така рекол Мицковски... Рекол не на Европска Унија. Не на Европска Унија. Да. Значи, што тоа фали да се случи сега и за да биде една тотална феличита атмосфера. Јас тоа го очекувам со оглед на идејата за пропагандна приказна во ВМРО-ДПМНЕ, која треба да ги оправда сите чекори. И вие сега, например, морам тоа да го кажам така по-пластично, гледайте што се случува. Вие во предизборниот момент имавте изјави на Мицковски во кој тврдеше дека името Северна не доаѓа предвид и по цена никога, Северна, враќање мандат. Секогаш Македонија. Од пет ни жили последниве 3-4 дена да таа тема ја отвори. Се трудат, ама
Тоа е тоа што никако не се разбира во јавноста. ВМРО ДПМНЕ има доволно моќен систем за функционирање на пропагандна машинерија да наметнува теми. И сега таа тема треба да се потроши до крајни граници за да може за 2 месеци, 3 месеци кога ќе треба да се испорача Бугари во устав да се троши таа тема. Витен Донов. Зашто ќе има ретерирање? Тие вратија темата на двојната формула. Двојната формула. Но тоа е непотребно зборување. Двојната формула значи Грција да не ословува како сака, а ние да си бидеме Македонија за сите останати. За сите останати да бидеме Македонија. Така. Со преспанскиот договор затворена е двојната формула. Ерго омнес име за севкупна и за домашна и за надворешна и како сака Грција да не се. Кој е крив за сето тоа? Знаеме кој е виновен за сето тоа. Па виновен за сето тоа е СДСМ, но некој дозволил. Некој го дозволи тоа да помине. Со 8 пратеници. Точно. Со нереагирање, со неспротестање. Точно, со неспротестање. Протести немаше како што треба. Јас сум присуствувал на тие протести. Имавте протести за се. За се цена, и се што за цена протести, на малина, за цела на капина, за цела на вишни и на дуњи. Немаше протести само за... Дури ги испрофаниса протестите со она несреќа која врати од Турција со двојното убиство првосомничен за двојното убиство во Република Македонија. Тоа е нешто... Лјупшо Палески, тоа е веќе некоја друга... Да, но тие протести беа испрофанисани. Да, и со тоа. Беа и со тоа, и со таа структура. Така, е сега. Кога токму затоа и ви реков, кога зборувам сега за пропагандата која ќе ни се случува, токму ќе се води борба како ВМРО-ДПМНЕ, односно како Мицкоски да се оправда. Тука веќе, знаете што е проблемот во ВМРО-ДПМНЕ? Во кој дел да се оправда, да речеме? Да се оправда во своите политички лаги во периодот на избори. Дека тој сака да каже дека тој е човек чиј избор вреди дека тежи планина. Дека тежи планина и дека е цврстко бетон, тежок како олово, така на. Јас и сега овие му ги вадат тие работи кои кажувал. Јас не сум убеден во тоа дека е тоа така. Ли има излажано нешто или? Па моето лично искуство, да. Да, во моето лично искуство, да. Не може ние денеска да седиме и да разговараме сериозно за комисиите и да вие мене како председател на партија не ми кажувате, а јас сум ви координатор, сум ви во кабинет, не ми кажувате дека имате намера, ајде да ги разрешиме комисиите, да ги реформираме, да ги преформираме, да видиме што. Тоа е еве едно од клучните моменти кои покажува карактерни состојби. Колегата или советник Шпанец, што му беше професор Шпанец, Тој што беше надворешен советник во кабинетот. Надворешен советник во кабинетот на Христа Мицкоски. Што стана со тој професор Шпанец? Не го видовме. Јас никогаш не го видов тој човек да дојде кај нас, но мислам дека имаше комуникација и мислам дека сегашната инвестиција енергетска за ветерници и солари, како се викаше оваа фирма пред некој ден веднаш што ја промовираше. 4 дена, 5 шо ја. Усвари, ја промовираше инвестицијата која треба да стане инвестиција. Да стане до година да тргне во инвестиција, до средината на 26-та да биде готова као инвестиција. Па тоа знаете како оно е вицот. Прво ќе имаме отварање на патот од едната страна. Па ќе имаме отварање на патот од другата страна. Ако сме дрва и не знаеме, ќе имаме два патишта. Значи, ќе се разминат патиштата. Да. Па ако ќе имаме финално отварање, ќе имаме и на патот кој одел во едната и на патот кој одел во другата, значи ќе имаме 4 или 5 отварање и најава на отварање на патишта. Честно кажано, Мицкоски тоа и го кажа и на колешка ви во интервјуто прво кој го имаше. Вие мислите дека нешто замешан во тоа? Па јас предпоставувам дека има линк, бидејќи оваа фирма која доаѓа да инвестира во Македонија е всушност некоја шпанско блискоисточна компанија за која не можам да тврдам од кај е капиталот. Нема видливи податоци чиј е капиталот. Тука посебно ме загрижува кога станува збор за капиталот да не е кинески капитал, бидејќи ние имавме неколку предупредувања, мислам дека Помпео не предупреди јавно по тоа прашање. Кинески инвестиции. За кинеските инвестиции. Затоа и сум загрижен за милиардата која треба да дојде. И руски ботови кои не треба да им дозволиме да ја водат државата. Да, но затоа и сум загрижен колку ќе има инвестиции кинеска, колку ќе биде кинеска милиардата што е најавена, дека ќе се добие, па макар таа да дојде од некоја, не знам, банка, дали ќе биде од Австрија, од Унгарија или од не знам каде банката која ќе го покрие, преку која ќе или од Србија, преку која ќе дојде тој кредит. Мене тоа ме загрижува, бидејќи тоа се огромни кредити со огромни камати и ние се уште немаме информации по прашање на кредитот за автопатот и за автопатот кон Штип и за автопатот кон Кичево-Охрид, кои беа градени со кинески кредити.
И има една работа таму многу интересна за која треба да се прашаме, а тоа е зошто кинеските кредити се под побарање на кинеската влада, под строго доверливо, не може да се обзнанат во јавноста. Мислам дека Николовски најави дека ќе го обзнанат договорот за Бехтел и Енке, се извинувам, лапсус. Би сакал да биде толку доблесен Николовски да го објави, да ги објави договорите за економските, за кинеските кредити. Министер за транспорт и врски сега е Николовски. Да, мислам дека тоа не беше негова желба. А, добро, имаше и други кои претендира на тоа министерство. Таму имаше и сериозни расправи, Игор Јанушев кој претендира на, бидејќи тоа е многу сериозно министерство во структура на ВМРО-ДПМНЕ, не секогаш. Е затоа што се соработува со локалната самоуправа. И тоа прават, министерство со министерството за финанси крупните проекти ги прават, координира активно не крупните само проекти. Тие две министерства всушност директно влијаат врз членството на локално ниво и врз граѓаните. Тоа го кажав во вторникот, нели во вондредната политичка анализа за мембари, дека тој што го има министерството за транспорт и врски и министерството за финанси координирано. Па добро, гледате, тоа успева сега да се разбие. Никола Гриевски на чело на тие две министерства го имаше Милеја Накиевски, иако многу ми навела дека Мохте Гордана Јанкуловска, министерство на внатрешни работи, не, значи двете клучни министерства за Гриевски, беше транспорт и врски со Милеја Накиевски. И сега МВР нема да биде клучно министерство. Без разлика што направи еден лапсус Мицковски, или мислам дека не знам зошто го кажа тоа, по не знам кој пат такви лапсуси да се прават, министерството за внатрешни работи не спроведува самостојно само истраги. Значи, истражната постапка ја спроведува обвинителството, јавното обвинителство, кое дава насоки на МВР за спроведување на истраги. Не и се, дури ни МВР нема да биде клучно во моментов, бидејќи ако имате стабилно јавно обвинителство кое ќе спроведува постапка обвинителска, во истраги на... Никако се стопираше таа приказна дека ќе се распушти судскиот совет и обвините... Значи, никако се стопираше таа... Дали тоа не ме подсеќа на истото што Заев го зборуваше? Па, добри, истото и Груевски 2006. Значи, ќе распушта мова, ќе распушта ние во континуитет имаме незадоволство од одредени институции, пред изборите ве тоа. Да, не ги распуштаме, затоа што тие институции многу бргу ја менуваат страната. Да, и велите, ние сме легалисти. И кога станувате легалисти? Еден ден после завршување на изборите, бидејќи додека трае изборната кампања, сите се легалисти. Тоа е истото прашање, господин Ефтов, кој го поставивме предмалку по прашање на ветувањата предизборни. И добро, кои се клучни луѓе на Мицковски? Се гледате, министер за финансии Гордана Кочовска. Двајца кимате само клучни луѓе, две жени. Кои две жени? Значи, министерот за финансии и министерот за енергетика. Ај, бака само. Може ли да... Тоа е клучот. Има тука две приказни. Прво беше дека промената на органите на управа ке се прави во еден процес по формирање на влада. Дека Иван Стојлковиќ треба во првиот период да биде министр за економија и од кој ќе заврши својата улога како министр за економија да биде префрлен на чело на Министерството за политички систем. Или Министерството на Артан Груби, како што го велеше ВМРО-ДПМНЕ. Се откажа од таа идеја и промените или редефинирањето на органите на управа се направи уште пред да биде формирана владата со помош на ДУИ и на гласовите на ДУИ во македонскиот парламент. Се сметаше дека Белград инсистира на Стојлковиќ, ти очекува неколку концесии за рудници, за минерали, така натаму и така натаму, да е она литиум процедура да е префрлати тука во Република Македонија. Не се случи тоа, Стојлковиќ замина таму, Сања Божиновска е министер за енергетика. Министерството за енергетика ќе има улога да се платат сметките. Меѓу другото, предпоставувам и некоја сметка кон минатата власт, која ја продаде власт. Димитар Ковачевски ја фалеше, Сања. Такво CV, таква биографија, дека тој не очекува... Ние, Сања, ја анализиравме во некоја предходните интервју и анализираме да не се повторуваме сега. Значи, клучен играч. Затоа, реков, парите се... Клучната приказна во Министерството за финансии, клучната приказка ќе биде енергетиката. Бидејќи Мицковски, очигледно, ќе има задача да спроведе енергетската приказка во Македонија да ја заокружи. Значи, тоа го кажавме, но пред... дали тоа ќе биде резултат, односно, дали тоа ќе биде на штета на граѓаните, не мислам, е големо прашање. Мислам дека со вас беше во интервју некада пред две години, три години, кога рековме дека... Новата политичка елита, тоа е значи период кога избран Димитар Ковачевски, новата политичка елита во Република Македонија ќе биде направена врз база на енергетската. Точно.
Олигархија. Но... Бидејќи Мицкоски дојде на чело на ВМРО со приказната мали и средни хидроцентрали, Димитар Ковачевски... Ама не, дојде како енергетика. Да, енергетика, Димитар Ковачевски... Со пиксел. Пиксел, соларни... Така. Панели и така на тамо. Обновливи извори на енергија и така. Обновливи извори на енергија, целата така. Значи, јас затоа имам една препорака, ќе ми дозволите да ја кажам, значи ова можам и во име на фракцијата да го кажам, дека покрај трудот кој ќе го вложи Мицкоски во енергетиката, по прашање на давање концесии под име на странски инвестиции на некои, две работи се клучни. Прво, сакам да слушнам од некого дали придавањето на лиценцата ќе се смени до сегашниот принцип продади ја лиценцата и немаш ништо повеќе, никаква корист од производството на електрична енергија од таа компанија, дали ќе се смени да барем 30% од таа електрична енергија користи државата за свои потреби, дали во пари, дали во енергија, која ќе може да ја продава или поевтино да им ја дава на граѓаните, бидејќи основата е заштита на граѓаните. И втората работа, дали мисли... Им даваше ли Регбитола 30% на граѓаните? Не. Им даваше ли... Не. Козјак? Ама затоа... Им даваше ли Козјак? Ама не. А било каде у светот им дали некој на граѓаните? Да. Кој им дава? Да, имате, например, субвенцијни. Тој е приватен капитал, доа ги инвестира. Ма државата им дава, тоа сакам да ви кажам. И како ќе дава? Сеќавам се нова цена, обновлива енергија која се произвежда само тек на денот на берза во Будимпешта се намалува цената и ти има дампинг цени. Некој ќе чуе големите олигархи, зашто еве на пример, зашто на пример еве сега овие веле? Токму затоа имаме државата нема, Васко. Зашто е веле дрогери да не дава 30%? Господ Нефто. Зашто да не дадат веле дрогерите 30% лекови? Зашто околу да не дава 30% бесплатно? Имаме... Зашто Штерио наков да не вози или не знам, дали можам, фершпет? Дали зашто можам Штерио да не вози бесплатно 30%? Дали не, можам да... Ајде се вратиме ние на ова друго, тоа е за глајфте тука во обсед. Не, не сум загладен, сакам една идеја да изнесам само. Имате таму некој, мак се скажувате таму. Ама се, не. Ај се овде да ве вратам, да ве прашам. Втората. Лично се Гордана Кочовска претпоставка. Се тука влегов, тоа се дај да завршиме ова приказната, да завршиме да анализата. Кажам, да кажам нешто во контекст на субвенционирање на граѓаните во однос на енергетиката. Зато се добри интервјуите кај мене. На друго место ја и саке се расплините ко некој дедо на 80 години, но да одговарате конкретно. Ај, второ, аме добро сами. Ова и го завршувам, ајде, молам се да се... Ај, давај, ке одослушам, ке се правам дека не слушаме. Добро, том не сака да го слушате, јас треба да одговарам. Сега имаме две клучни министра, за тука ме фатирте субвенција, ке дали, ке правиле. Ама тоа е Министерство енергетика. Ке ме оглумите Ленин и Сталин. Ма не, нема врска тука со Ленин и Сталин, не ми се фанови уопште, ни Ленин, ни Сталин. Поентата на Лени... ми е како да се олесни на граѓаните, ќе плаќаме скапа струја, тоа сакам да кажам. Да, ако тоа го, да, поклонат нема да плакеме, ке ми глумите Троцки на батерија. Ај се да има кој е втората. Не, троцкиста не сум бил никогаш, намолам се, се знае у држава кој е троцкиста. Кој е второто министерство? Па го кажавме, финансии. Финансии. Па се оди преку финансии, треба некој буџет да ви одобри да нешто работи. Та доѓа во Елем, од Тетово, нели таа тетовската линија, кога сопругот на Бришковска е втор човек. По системот или прв човек во системот? Прв. Мислите дека е играч на Мицкоски или играч на Груевски? Повеќе играч на Груевски и на Мијалков. Исто како и Божиновска. И Божиновска имаше бизнеси во Македонија во периодот на Груевски и на Мијалков. Дете како е долга раката на Будимпешта. Нели? А ве тука субвенции и други работи, тие милиарда ќе донесат од Будимпешта. Милиарда на, од кого? Тоа е прашање. Вие викате тука субвенции со некој панел таму што што направил 6000 евра, собрал таму колку може да собери пари, отворил таму. Ние 300 милиони евра плативме на ЕВН, плати државата за да покрие дупка. И са таа милиарда кој ќе донесе? Јас мислам дека таа нема да биде Будимпештанска милиарда. Бидејќи нели овие писмата што завршаке Тала Џафери со... Мислам дека нема да биде Будимпештанска. Дека со курир. Курирот. Дојде и курирот го фати. Сега ова нема со курирот. Многу пари се тука. Многу пари се. Не го фатили они никогаш курирот. Тоа е друга приказка. Нема врска. Тоа го разјаснивте вие во една прилика. Јас мислам дека тука ќе дојде, дека тука Белград учествува во договорот за милиардата. Тоа е мојата проценка. Белград на води? Да. Проект Белград на води? Проект Белград на води со кинески пари. Ама како викат? Земја членка на НАТО и НЕУ. Ниту Кина, ниту Белград не се земја членка на НАТО и НЕУ. Која земја на НАТО и НЕУ ќе биде? Не се, ама послужи ама како, некоја како... земја на токму предлогу кажав, дали тоа ќе послужи некоја банка во Унгарија или некоја банка во Австрија, ќе видиме. Банка во Австрија?
Да, не би ми изненадило и тоа. Па таму заборавивме дека имаше христијани месеци... на посета таму интересна. Не знам која посета. Е па од Букурешт, самиот од конгресот на ЕПП, за сега што беше. Да, пред избори. Непостано пред изборите. Пред изборите. Имаше таму сигнали дека структури во Австрија инсистират министерот за транспорт и врски да биде министер за внатрешни работи. Тоа беше пуштена како одредена информација. Немало никогаш такви. Иако јас мислам дека клучната битка беше околу Министерството за надворешни работи. Така е. Така е. Бидејќи сите тие црни листи, проскрибирање руски, вакви, онакви играчи требаше да бидат испеглани. Значи вака се. Пред и клучно пред беше Министерството за надворешни работи и одбрана. И одбрана. Затоа велам, тие се две кои директно имаат влијание во НАТО. Да не ги трошиме минутите на субвенции, да ги потрошиме на ова. Тимчо Муцунски, во време на Груевски заменик... Министер за администрација. Администрација, Владо Мисајловски, кој го менува... Кој го менува... Милена Киевски. Милена Киевски. Клучниот Милена Киевски. Сега министер за одбрана. Значи, чиви играчи се тие? Значи вака се. Прво, во текот на изборите, односно веднаш по изборите, имаше многу внатре политички калкулации во ВМРО-ДПМНЕ и разни спинови кои на кое политичко место ќе биде. Например, можете да слушнете изјава во партијата во која Муцунски тврди не, јас нема шанса да бидам министер за надворешни работи за да не учествувам во решавање на прашањето со бугарите. Со бугарите, да. Да. Реки, нели, тоа се смета како црно петно за секој оној кој како министер за надворешни ќе треба да ја, да ја доработи работата да бугарите бидат дел од уставот, односно она што е земено како обврска. На крајот Муцунски стана таму кај што стана. И... Много ми навела дека после секоја средба што имал со странски представници, дека Муцунски вртал некој број со префикс унгарски. Не се знае кој. А Владо Мисајловски од Ѓорче Петров, значи го заменува Милена Киевски, братот на Владо Мисајловски до неколку месеци беше начело на група, тоа е исклучително мокна групација за ВМРО ДПМНЕ и тие се два играчи кои сега освен овие две жени клучни во структурата на Христијан Мицкоски. Дури Владо Мисајловски се спомнуваше како некое компромисно решение кога се размислуваше за можна смена. Значи сите очекуваа Мисајловски да биде министер за транспорт и врски. Едноставно по некоја инерција да наследи. Јас не сметам дека е баш лошо решение Мисајловски како компромисно решение за министер за одбрана. Не дека искуство има, честно да зборуваме, едно е тоа што ќе се каже за предјавноста дека и работел ваму, работел таму, да. Е компромисно решение. А сака ве стават некој декан на Војна Академија. Не можам по закон. Не можете по закон? Не можам. Е, некој воената ше у Хрватска. И тоа не можам. И тоа не можеш по закон? Не можам, не сум униформирано воено лице. Епа тоа не мора да го фалите? Па не, напротив, не го фалам заради интерес никаков. Едноставно анализирам. Јас со Мисајловски сум бил на крајот од цела иста влада. Добро. Значи, ние сме имале и соработка, и сме разговарале за многу работа. Сите колеги од влада се сега министри. Да, едино јас не сум. Само вие не сте. И Кире Миновски не е. И Кире Миновски не е. Така, да. И Тодоров. Иако на Кире Миновски му беше Мицкоски на промоција на книгата. Да, му беше. Васто и на промоција на книга не ви дојде. Па, додуше не сум го ни покрил. Па добро, и Кири Миновски не поканет се поега. Е, тоа не знам. Па добро, може. Не знам. Не знам, јас не сум го поканил, ние имавме нарушени односи уште пред промоциите. А Никола Тодоров што ќе биде? Ке остават во некој управен одбор? Не знам, можно. Можно она што сакаше да биде на добар управен одбор. Не, управен одбор, фино. Значи, не го зборувам ова, да се вратам на темата, за Мисајловски од никаков личен интерес, немам никакви амбиции по тоа прашање. Повеќе сакам да анализирам и многу ме интересира, пошто сум во делот од одбрана, да видам што ќе се случи. Ми ќе нападнеме Русија. Во одбраната. Ќе се знае што ќе се случи. Ќе дајме некои два хеликоптери што можеме да дајме, ќе се појава три пати. Па нема да дадеме ни два хеликоптери, ќе се појава три или четири пати на некои средби во НАТО. Ќе видиме што ќе купат некои чизми или некои шлемови од Србија. И тоа, што може друго да се прави? Видите, господин Ефтов, во Министерството за одбрана има многу за што да се работи. И може некоја зелена светло за промена на дупка во Ѓорче Петров, ке треба да се даја од одбрана предпоставам. И тоа е тоа, тука ке заврши. Па едино ако се работи за војни објекти.
Тука ќе па добро и ако има таму друга нели да, да не се блиску до бојни, да може да се дај согласност. Да не се од интерес за одбраната, и така натаму. Да, има тоа. Тука што ќе може да прави, да не заратиме со Албанија, со Косово, со Србија. Не, нема со никого да заратиме. Тоа со сигурност. Единствено ќе биде како ќе воспоставиме подобри соработки во рамки на НАТО, а нас партнерски земји, најблиски партнерски земји од НАТО кои се загрозени од Русија, ни се Бугарија. Бугарија на прво место. Значи, треба со Бугарија да се воспостават добри релации по тоа прашање, бидејќи веќе имам и контингент во Бугарија. Како? Сега, зошо го ставаме? Да се вратиме на Муцунски сакав кратко. Ајде, ајде. Јас сум, ај нема да кажам навреден сега, би било премногу булгарно да кажам плачковски, јас сум нешто навреден од Муцунски, јас сум помалку повише и разочаран од него и од неговиот капацитет. И како разочаран дека живеете воопште на аеродром? Мислите дека само затоа не сакав, току не сакав тоа да го кажам. И сега ве напушта како градоначалник и вие се чувствувате и како напуштена љубовница, изневерени си овој човек. Така е среди општината, така среди све во општината и вие сега не можете да го прежалите Муцунски, не може да го прежалите Муцунски дека прежалиме кој ќе коси тревата во општината која веќе е 2 метри висок. Он се подготвуваше дека ќе замени 3 години не ја косеше тревата. Точно. Да не не натера, да не не научи на добро. На добро, па да го бараме да се врати. Па многу да жалиме за него, затоа ништо не работеше. Не, нешто друго беше тука. Да не имаше многу чудни ставови и кон Николовски, и кон Мицковски во еден период. Многу интересно се промени. Какви ставови? Па не беше баш пријателски, не му беа баш ставовите во тој дел. Кон нив, значи, кога разговарал со мене, знам како разговарал, и почнувам да се прашувам сега дали тога имал вистински ставови тогаш или сега. Дали дволичноста била тогаш или е сега. А вие во номеро нешто работите или само оговарате по кулари? Па не беше тоа оговарање. Тоа напротив беше работа внатрепартиска со некој... Човека Лјупчо Гиргевски, 90% од политиката е кадровски решение и оговарање. Па ја би се согласил со Лјупчо тука, за жал, тоа е кај нас како некое правило, како што кај граѓаните се создаде слика намерна дека политиката се заснова единствено на лажење. И токму така и сакав еден коментар по тоа да дадам во емисијата кај вас, дека лично јас сметам дека, а и тоа го потенциравме во фракцијата, дека лагите во политиката само штета носат. Добро, Андонов, ајде завршуваме. Иван Стојлковиќ. Да? Зошто Мицковски го става Иван Стојлковиќ? Во тоа лужи. Близок ме. Преку Стојлковиќке, он спомнува дека по некои странски престолнини бил убедуван Стојлковиќ да гласа за уставните измени. И должи ли Мицковски на овие луѓе што успеа моделот Уставен суд да го практикува, да не му се изрони пратеничката група, да не му се влези во Бела палата. Тоа е точно. И овие луѓе кои му беа слаби точки... Во потполност им доложи. Им доложи. Да. Веројатно тие луѓе ни своите дупли игри и дволичности во партијата го ставија во состојба да им доложи. И мислам дека се уште има, условно ќе кажам, еден страф кај него од постапката на некои луѓе внатре во партијата и во коалиционите партнери. Не е прашањето само Стојлковиќ, прашате се вие како Шаман Салиу стана министр. Што се случуваше со Шаман Салиу во време на поплавите 2016 година? Како реагираше тој тогаш? Тоа што беа на обиколницата, да, околу Скопје. Ние заборавивме дека беше директор за заштита и спасување тогаш. Заборавивме кој ги приземјуваше авионите кога имаше пожари и кој правеше договори во 4 очи. Значи, сето тоа, краткото паметење и поминувањето на лагите во политиката не доведуваат во оваа состојба во која сме. И ќе видиме можеби во полоша состојба во иднина, ако се продолжи со оваа нејасна политика и политика на двојни стандарди. Стојлковиќ има само еден единствен проблем клучен кај него. Но за тоа, веројатно, ќе треба да разговарате со него и би сакал некој, ако ви прихвати да ви дојде во емисија, веројатно имате многу прашања да му поставите и нему. А тоа е неговата близкост со Вулин и со Додик и неговото одење во Москва. Тоа е тоа што го оптеретува
Христијан Мицкоски во моментот. Има тој една добра страна, навија за фудбалски клуб Партизан. И ако за и една обратна страна од Александар Вучич, а јас многу ги почитам тие што навија за фудбалски клуб Партизан, така што тоа мое олеснително околносна. Да, така е. Стилковиќ. Така, јас имам едно прашање исто кое треба да го кое може да се отвори како тема за дискусија, а тоа е: дали се сеќавате кога на Собраниската седница која беше на која се расправаше за санкции кон Русија, кога Стојковиќ рече дека тој е тој кој држи вратата отворена кон Москва? Да. Тоа е прашањето на кое Христијан требаше сам да си одговори. Ке може ли одговори? Едно ке беше да Стојковиќ беше временно министер за економија, подока не се напре промена во структурата, така, органите на управа, а не да биде министер за односи со заедниците и подпредсател на влада. Како вели, тоа министерство е формирано, нели? Тоа се е формирано на барање на Стојковиќ, нема ништо по-логично тој да дојде на чело на тоа министерство. Попаѓањето на власта на СДСМ. А ја не сум сигурен дека е формирано по барање на Стојковиќ. Тоа го кажува Мицкоски. Да, ама не сум сигурен дека. Прво телевизиско интервју како премиер на моите информации се дека тој воопшто не е бил расположен за тоа министерство и не знам што се случувало, нема информации што детално. Не бил расположен да биде на чело на тоа министерство, да. Подобро вите, подобро е министер за економија. Па тоа беше едно обнебус министерство до трансформирањето, тоа беше едно сериозно министерство, па Крешни бе, тој шо беше играч, така, Мак Петрол, Пуцко и така, Петрол. Така, дозволи за лиценци за набавки, на горива, на минерали, искористување, рудници. Не знае што е се во описот на нивните задачи. Геологија беше тука и не знам што се. Андонов, ајде да завршуваме со две работи. Прво е односот на Мицкоски кон македонската право, кон вашата македонска православна црква, бидејќи која таа наша, која ваша добро, сега. Моја православна црква како одредена институција, ваша е целата таа кадровска структура, тој галиматијас, испреплетени, непринципиелни односи. Како вам мислите наша? Не, генерално ваша, сте били советник таму и сте имале близина со тие луѓе. Каде сум бил советник? Сте учествувале во некој процес, да, па добро, има некој приказ, дека дели тоа сте били. Значи, и за МПЦ, и за... Дали Мицкоски ке влези во процес на зацврствување на својата власт во ВМРО да помане? Тоа значи? Па тоа значи со елиминација на некои конфликти, неконфликти, да, локални како избори, не, парламентарни, како тоа. Ајде тие да бидат две теми да затворим. Во тоа не треба да се сомневате дека Мицкоски ке влезе во зацврствување на позицијата. Со помош на странците, на калето или со помош на некој друг? Тоа ќе го видиме. Тоа ќе го видиме. Значи, Мицкоски да влезе со помош на Будимпешта ќе влезе во зацврствување на односите и помош на Белград, внатре во партијата, или со помош на стратешките партнери, или тоа ќе биде комбинација и одење по жица. Затоа прашам, значи, тоа мене ми е многу клучно, значи, да не се расплинуваме сега. Тоа не можеме да дадеме во овој момент одговор додека не видиме некој процес. Завиша ФМ групација е многу сериозна групација. Значи, е многу помокна од структурата на Мартин Протогер во мандат на Никола Груевски. Бидејќи тоа е една мешавина на медиумски спинови, на разузнавачки информации. Така е, но процеси, центри за денунцирање, дури Илче Гебелс не можеше да спружи некој на медиумите кога што застава филм. Две работи. Завиша ФМ групација. Во една прилика Мицкоски изјави дека Наки е негов добар личен пријател и соработник. Да. Понатаму имаме состојба во која никој од таа групација не е ставен на клучна позиција во моментот. И во таа втора работа останува еден втор дел, а тоа е да видиме што ќе се случува со безбедносните структури на сите нивоа. Бидејќи се вином, Панче Тошковски, кој не сакаше да остане министр за внатрешни работи, сакаше да биде генерален секретар на владата, очигледно е оставена таа функција за да не се влези во некој процес кај што други структури, блиски или самата завиша ФМ групација не го преземеше Министерството за внатрешни работи. Таму во МВР ќе биде клучни две места. Прво, директор на јавна и второ, началник на организиран криминал. На јавна не може да биде Горанчо Савевски, сам си има откажано од некои лични причини. Така што друга некоја структура... Ке видиме тама какво ќе биде влијанието. Не сум сигурен дека Горанчо Саевски ќе влие директно на таа работа. Не знам дали на Стефан Андоновски татко му ќе... Не може ни Лјупчо Андонов... Дали ќе влие со решение. Па добро, можеше си настанат... Или може би ќе влие, така наречената Делчевска група, она што вие го спомнувате, Весна Јаневска, клучните играчи, нели?
Да ли од таа групација ќе има човек кој ќе дојде? Таа групација се покажа мокна. На тоа сите, место, сите но интересна работа, например, погледите се тоа случај. Кира Тодоровски беше тргнат на страна, а тоа беше групата која е близка до Завиша филм, што викате вие. Тодоров е тука, вопште најрадо. И делот кој вие велите, дека раководи нели со таа Завиша филм структура, тоа беше Кира Тодоровски, беше Ристе Ставрески таму, кој беше началник на СВР Скопје во минатата влада и така. Сега шеф на кабинет и повторно ќе биде шеф на кабинет како што стојат работите. Па веројатно. И тука ќе се балансира во еден дел, но клучните раководни функции, шефот на кабинет нема раководна функција. Тука ќе биде клучно кој ќе биде директор на јавна и кој ќе биде началник на организиран криминал. Понатаму имате состојби кој ќе биде директор на АНБ, кој ќе биде помошник министер за разузнавање и безбедност во Министерството за одбрана, и остануват неколку места советнички за безбедност во владата и онаа место кое е, вика, координатор за антитероризам во владата. Односи со Александар Николовски и со ова структура која Груевски секош може да ја стави на располагање или не на располагање на Христа Мицкоски. Александр Николовски е министр на транспорт и врски и вице-премиер во владата. Не сум убеден. Мицкоски вели, тоа не е законски, но ние имаме премолчен договор во коалицијата Изет Меджити да биде прв вице-премиер. Што сакаше да ја намали, да ја денунцира вредноста на изјавата на Александр Николовски, да тоа е единствен од редовите на ВМРО кој е вице-премиер, значи дека е втор човек во ВМРО. Тоа беше оние конфликт што беше Радмила Шекринска, Лодо Бучковски, кој е втор во СДСМ после Бранко Црнковски. Заборавивте дека Николовски даде една изјава во која исклучително многу му благодари на Мицкоски за местото на кое го ставил. На довербата која му е укажал. Немој да заборавите дека токму тоа што Николовски може да го прави кон Мицкоски, ретко кој во ВМРО може да го прави. Да го прави како негативно? Да го прави некако негативно. Да го прави како човек, ајде ќе бидам експлицитен во тој дел, значи полтронскиот однос да го има. Ако тоа Мицкоски го поминуваше и го прогледуваше низ прсти, во периодот на опозиција, не сакајќи да се создават дополнителни проблеми во партијата, во тој период, не знам дали токму сега, како премиер, кога веќе ја има целата мок и власт, дури во партијата, поголемата мок е во негови раце, поради државната мок која ја има, дали тоа ќе го прифати и понатаму да функционира така како што досега функционираше. Александр Николовски и Завиша филм групација се блиски? Моите информации внатре од партија зборуваат дека да. Добро. За да расчисти со мокната Завиша филм групација, на Мицкоски ќе му биде необходна помошта на странците. За да има помошта на странците. Тој тоа го вети пред странците. Ама да има таа помош, тој треба да исполни. Да испорача. Француски предлог. Точно така. Најмалце. Точно така. Ко тој тоа ќе го испорача, ке имате структура во партија која од лукративни причини нема да се бунтува, но ке имате структура во партија која од лукративни или други причини ке се бунтува. Тука веќе ке имате точно само по себе конфликт внатре. Јас можам една работа точно да кажам, дека ние како внатрепартиска фракција, прашањето за бугарски, за француски предлог е решен. Ајде сега ова да го одговориме. Са вие фракција... Ова вие што сакате да го одговориме како прашање, вие го дадовте одговорот во прашањето. Значи, тука е, и вие сега мислите дека во, нема да има... Краткорочно тамо ке е таа битка. Тамо ке биде битно кој партија... Не, таа битка ке биде негде при крајот на годината. Крајот на годината. Да. Мојата проценка е при крајот на годината. Или оној миг кога Мицкоски ке биде подготвен да испорача. Или ке ја развлекува состојбата на испорака уште цела година. Значи, Лјупчо Георгиевски го менува Боро Стојменов една година по изборот. Тоа е декември 99-та година. Значи го става министер за финансии, го менува, го носи на таа позиција Никола Груевски, значи после една година. Дали мислите дека дали алудирате на тоа дека ќе се копира играта на Стојменов? Дали конфликтот ќе резултира со смена или нема да? Можно е, но претходно ќе треба да се утврди колку од пратеничката група поседува Николовски. А колку поседува?
Орбан, колку поседува Груевски, колку поседува Вучич и како новото НЗС ќе се формира после некоја такта тектонска... Тоа е секако така и мислам дека токму тоа што во наредниот период Мицкоски ќе го прави, затоа и реков, ќе ги забрза процесите кои ги правеше Никола Груевски подоцна, тој ќе ги забрза сега. Мицкоски може да ги има односите со мейнстрим медиумите, со крупните медиуми. Социјалните мрежи, тамо е тата и мама, завише фим групацијата. Тој е преголем, клучниот играч во социјалните мрежи застане јасно на страна на Мицкоски дека нема да ја има таа предност. Кој е клучниот играч? А тоа е Луке Галевски. Ако Луке Галевски застане на страна на Мицкоски јасно во внатрепартиските решавање на работите, Мицкоски ќе ја добие предноста што ја има. Ама вие ја поценувате завише фим групацијата? Не, не ја поценувам. Аби јас сум доживеал одни фудар. Ама видите, тој е сериозен како Луке Галевски, тој е сериозен софтвер. Тоа се сериозни руски секакви инсталации. Јас на нешто друго зборувам. Унгарски инсталации. Јас на нешто друго зборувам. Ајде шо? За конкретната политичка моќ која ќе ја има Мицкоски во донесување на одлуки, онаа што го рековте вие, групата која од лукративни причини во ВМРО-ДПМН ќе одмолчи. Тоа е континуитетот на Никола Груевски. Добро, бе разбрав. Како сте сигурни како на конфликтот? Како на конфликтот внатре во ВМРО ќе реагира Орбан? Ќе реагира Вучич? Орбан ќе го подржи Мицкоски. Јавно. Па дали јавно, дали не ќе го подржи. Такво чувство цело време имам дека така ќе оди. Добро. И Вучич попрво ќе го подржи Мицкоски, него некој друг во партијата. Во моментот. Да. Е дали тоа ќе продолжи континуитетно? Ќе видиме. Значи ви очекувате конфликт. Значи јас очекувам, бидејќи мора Мицкоски да си ја зачува, да си ја зацврсти позицијата. Што друго му останува да прави во партија се. И второ, Андонов, како ќе ги дефинирате односите на Македонска православна црква со Христијан Мицкоски? Внукот на Дедо Стефан не доби некои високи функции ни во време на опозицијата, па ни сега колку што можам да видам, ни нешто министр за култура. Не е тоа улогата никаква, на... знам за кого зборувате. Не, не е тоа, тоа никој веројатно и не било. Не било математика. На кое ниво, на пример, МПЦ има една информација дека размислувала пред во предизборието да излезе со своја декларација против декларацијата Србеница или со свој став Македонската православна црква, дека не се согласува со декларацијата поврзана со Сребреница. Господин Нестов, многу добро сте информирани. Ви честитам. Ви честитам на тоа, многу добро сте информирани. Еве ќе кажам еден збор за тоа, за таа декларација, да имав информација за тоа и директно интервенирав да не се оди во таа насока. Велики тоа ќе беше страшно. Како Амфилов ќе радо. Страшен проблем и за МПЦ и за Македонија и за се мешање во работи кои не се во надлежност на МПЦ. Ако центарот е во Ниш? Друго. Ако центарот е во Ниш? Кој центар? Па центарот кој одредени средства доаѓа во Македонија во време на изборите и така натаму. Да, од секогаш било така. Да, центарот е во Ниш и многу е битен оној североисточен регион на Македонија, Куманово, кон Крива Паланка. Црковните мрежи и структури учествувале дел во тој процес. Господин Ефтов, прво, Македонската православна црква секогаш играла на... и рускиот комунитарен центар. Да, случајно, за заштита и спасување. Македонската православна црква секогаш играла од интерес како да биде близка до секоја власт. Ама тоа никако... е едно чудно однесување, тоа е едно повседно. Чудно не интегритетно однесување на МПЦ. Значи, да се биде близок до власта по секоја цена. Што укажува на некои други работи, затоа ќе ни треба цела емисија, може би, да направи. Ајде, сати 21. Е, сега. Улогата на МПЦ 2016 година беше на страна на СДС. Преку структури на МПЦ влегуваа пари кои се користеа од страна на СДС во подкуп на гласачи. Сега во корист на ВМРО. Сега се игра на обратна страна. Значи, каде оди власта, таму оди очигледно и делот од црквата. Овеко, така што, една работа од моите проценки, прво, Мицкоски нема врска со верата. Во смисол на тоа, тој е повеќе номинален православен, отколку да ја познава црквата и канонски, и структурно, и едно и друго, и
мислам дека тука нема да има некоја блискост. Таа блискост се потроши во предизборијето за користење на црквата како инструмент за подобрување на позициите изборни. И тоа доброволно дедо Стефан си го прифати да си го направи и си го направи. Главниот проблем кој ќе настане сега во односите помеѓу власта на ВМРО-ДПМН и МПЦ ќе биде во решавањето на прашањето со Фанар. Ако добро ги следите состојбите, пред неколку дена Вартоломеј беше во Швајцарија поканет за подпишување на еден акт за подршка на Украина, во кој акт се подпише како Вартоломеј од државата Константинопол. Нешто слично како Ватикан. На што реагираше турската опозиција, па мораше турското МНР да даде појаснување. А во меѓувреме Хакан Фадил имаше средба со Вартоломеј. Многу интересни се тие процеси. Добро, што се случуваат. Од државата Константинопол. Тоа е последната државна творба на пропаднатата Византија? Па не, тоа е всушност некој облик на православен Ватикан. Ватикан. Нешто така е. На што се спротиставуваат сите... Во рамки на оставштината на Османската империја. Така е, на што се спротиставуваат сите, и што е спротивно на договорот од Лозана, Лозанскиот договор, од 16. јули 1924 година, сега сме 2024 година, 100 години. Значи, 100 години, многу интересни моменти се тоа, и тука имаат многу актери улога. Клучно. Излага дедо Стефан, дава некоја изјава за Штипски медиум и вели дека тој не може да се договори со Фанар поради три причини. Тоа е точно. Признавање на Украинска православна црква, диацезата, докаде оди диацезата, нели, на Македонската православна црква, односно епархиите надвор од Македонија. Од Македонија, нели? Тоа е диаспората. Диаспората надвор од Македонија. И третото е името. Уставното име, односно на црквата. Така. Што ќе се решава побрзо? Црковното прашање или преговорите со Бугарија? Бидејќи ставот е исти. Ние сакаме да се договориме со Фанар, но не по секоја цена, или ние сакаме да се договориме со ЕУ, но не по секоја цена. Прво ќе се решава прашањето со Бугарија, па потоа ќе се решава црковното прашање, бидејќи во недела изборот на патриарх во Бугарија ќе има директно влијание и врз црковното прашање во Македонија. Ако црквата го решише своето прашање со Фанар, Фенер или со Вселенската патриаршија, тогаш Мицковски ке беше со симнати панталони во процесот на бугарски предлог, бидејќи сите адути ке му беа избиени, од една црквата се повампирува преку некоја структура. Црквата ја презема улогата на црквата во Србија. Апсолутно, тоа ми е поентата. Да. Инаку решавањето со Фанар може да оди на етапи. Тие треба да врескат Косово, Косово не дамо. Косово не дамо, овој даде се у Косово. Ама тоа е истата приказка со името. Со Бугари во устав. Тоа се истите модели тука. И затоа реков дека во една од своите колумни реков дека ќе се посипува со пепел. Прашањето е исклучиво, затоа и ви го спомнав, не пиарот, туку пропагандата во ВМРО-ДПМНЕ. Како ќе успее таа пропаганда тоа да го покрие? И немојте да мислите дека безпричински е отворено намерно прашањето за двојната формула Ергомнест. Паралелата. Отворено е за да се истроши сега, за да се испука јавноста, за да може да се отвора прашањето со Бугарија. Господин Донов, 1 сат и 26 минути. Пробивме многу, нели? Да, фала многу. Ви благодарам многу, господин Евтов. Малце ќе фатат, фудбал малце вас и така. Па, има во недела фудбал, нема пауза. Не знам, ќе видиме. Кога е паузата? Пак ќе видиме, до 14 јули трае фудбалското првенство. Да, ма, сега помеѓу групната фаза и осмина финалето треба 2 дена пауза да има, па не знам кога паѓа. Не е важно, фракцијата се нема произнесено околу европското првенство, така да нема да ја прашам тоа. Фала многу. Уште еднаш фала многу. И се гледаме. Проценки друг пат за европската. Ова беше интервјуто со Оливер Андонов. Гледате, кога се прави ваква емисија 7 дена после изборот на новата влада, вие треба да најдете човек кој ги познава работите, процесите внатре во ВМРО-ДПМНЕ. Ево некој критичен однос кон Христијан Мицковски, знае што ќе се случи бидејќи знае структурата на ВМРО-ДПМНЕ. Оливер Андонов веројатно еден од двајца тројца играчи кои можат најдобро да одговорат на таа улога. Имавме одлично интервју, ако се допадна нова емисија, ново дружење недела во 22 часот, уште две емисии до крајот нова календарска 2023-2024 година, а за вас кои сте мембари, ново дружење вторник 22 часот и 30 минути до вторник и недела. Пријатно вечер, Македонио, каде да си.